повеќе од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Републиканецот Џон Мекејн и демократот Барак Обама ги разменија копљата на последниот трет ТВ дуел пред гласањето на изборите во ноември. Сенаторите од Аризона и од Илинојс разменија остри зборови за меѓусебните негативни кампањи еден врз друг, економската криза и други теми од внатрешно политичкиот живот. Протиставани ставови беше стилот, а американските финансиски проблеми беше главната содржина на третиот и последен ТВ дуел на Обама и Мекејн, што се одржа доцна синоќа рано утрово на Универзитетот Хофстра во Њујорк. Мекејн примени агресивна тактика, со оглед на фактот дека се обидува да го поништи водството на Обама во анкетите. Републиканскиот сенатор од Аризона го обвини Обама дека води, цитираме, класна војна со својот предлог за зголемување на даноците за побогатите американци. Го отфрли тврдењето на Обама во предизборната кампања дека само ќе ја продолжи политиката на претседателот Буш. Сенаторе Обама, јас не сум претседателот Буш. Ако сакавте да се надпреварувате против него, требаше да го сторите тоа пред 4 години. Јас ќе дадам нов правец на економијата и на оваа земја. Обама пак остана на тврдењето дека на земјата е потребна промена во политиката. Не ми пречи да бидам цел на напади во наредните три недели. Она што американците не смеат да си го дозволат е уште 4 години пропадната економска политика. Во наредните 3 до 4 недели тие заслужуваат да говориме за она што највеќе ги притиска – економската криза. Имаше искри и во однос на негативниот тон на кампањата. Мекејн го обвини Обама дека троши огромни средства за негативни политички реклами, а Обама возврати дека 100% од рекламите на Мекејн се негативни. Мекејн ја покрена и поврзаноста на Обама со Вилијам Ајерс, радикал од 1960-тите, кој како и Обама живее во Чикаго. Го притисна Обама и за врските со Acorn, граѓанска организација што е обвинета дека вршела измама во иницијативата за регистрација на гласачи. Обама се огради, каже дека Ајерс ги извршил тие грозни чинови кога Обама бил на 8 годишна возраст и подлече дека со Ајерс само служел заедно во одбор за училишни реформи, каде што нами биле и многу истакнати републиканци. Тој рече дека неговата кампања нема никаква врска со активностите на организацијата Acorn. Обама и Мекејн се судрија околу абортусот, федералниот буџет, енергијата, образованието и здравствената заштита. Данијел Нелсон, стручњак од Вашингтон за Балканот, смета дека признавањето на Косово од страна на Македонија може да придонесе за стабилизирање на регионот. Со него разговараше колешката Лилица Китановска. Со експертот за Балкан од Центарот за контрола за неширење на оружјето од Вашингтон, Данијел Нелсон, разговаравме за ситуацијата во која се најде Македонија по признавањето на Косово. Тој смета дека земјата може да го искористи овој потек како можност да се промовира како стабилизатор на регионот. Нелсон е убеден дека протестите во Црнагора биле организирани од надвор, што за него е абсурдно. I don't deny that Serbs should be concerned about Kosovo. Јас не негирам дека србите треба да бидат загрижени за независноста на Косово и признавањето, вели Нелсон. Тие може да предложат алтернативи по дипломатски пат. Тие може да се залагаат за заштита на своите културни институции во Косово. Има многу работи што може да сторат, но да потикнат насилство во друга држава е опасен преседан. Данијел Нелсон ја гледа Македонија во позитивна светлина во актуелниот момент. Macedonia has the capacity to be a Македонија има капацитет да биде прекрасен пример, доколку успее да создаде можности за албанците, за македонците од словенско потекло и за другите, сите да ги уживаат истите права како граѓани. Неодамна разговарав со луѓе од Тетово и други места и знам дека се уште има загриженост. Од друга страна, Македонија успеа таму каде други држави не успеале, делумно заради меѓународното присуство, но во секој случај успеа. Ако Македонија ја минимизира загриженоста и стравот заради српската засегнатост со косовската независност, ќе биде стабилизатор на Балканот. Македонија, како мултиетничка демократија, може да биде модел не само за Балканот, туку и за цела Европа, вели Нелсон.
За Скопје, ова може да биде прилика што не смее да се пропушти. Го имате Охридскиот договор што промовира мултиетничка толеранција. Бранете го тоа, зашто ако пропадне, Балканот ќе се врати назад во 1877, а тоа не смее да биде. Мислам дека ова е можност и за Европа да добие модел. Модел за Белгија и за други мултиетнички и мултилингвистички места. Нека стане тоа, вели Даниел Нелсон од Центарот за контрола и неширење на оружјето во Вашингтон. Во продолжение на News Flash, Уставот на Република Македонија пред нови промени. Во продолжение реакциите на претениците од власт и опозицијата да се намали цензусот за избор на председател од 50 на 40%. Реакциите ги пренесува Бојан Јовановски. Уставот на Република Македонија пред нови промени, овој пат во членовите кои ги детерминираат правилата според кои се бира шефот на државата. Уставната комисија на собранието даде зелено светло цензусот за избор на председател на републиката да се намали од актуелните 50% од гласачите на 40%. Промената се прави по препораките на ОПСИ и ОДИХР, а со цел да се избегнат неправилностите во изборните од процес кои беа карактеристични во досегашните избори за председател на државата. Предуставната комисија овие причини ги образлагаше министерот за правда Михајло Маневски. Тоа и препораката на ОДИХР ОПСЕ после председателските избори во 2004 година, во која што препорака се препорачува Република Македонија да го отстрани овој цензус во вториот круг на гласање за избор на председател, заради тоа и предупредувајќи на можноста од неуспешни председателски избори. Опозицијата ја даде својата согласност, но воедно изрази загриженост од можноста овие измени да доведат до дисбаланс во поделбата на власта, како и можност од намалување на актуелните ингеренции на функцијата председател на државата. Дали ќе одиме со председател, со јакнење на функцијата на председател заради балансот во извршната власт, познато од историјата од Платон до денес, не сум јас измислил. Власта колку е поголема, толку повеќе се злоупотребува. Намалувањето на цензусот дури под 40, да речеме, посто, кај не отвара една дилема, дали веќе не ја погостуваме уставната позиција на председателот. Овие измени на уставот беа договорени на последната седма на лидерите на најголемите политички партии во собранието на Република Македонија. Бојан Јовановски за Гласот на Америка на македонски јазик, Скопје. Тоа беа вестите за овој четврток, 16 октомври 2008. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски. Пријатна вечер. Се гледам утре.